Северна Македонија ќе купува оклопни возила и опрема од Соединетите Американски држави. Станува збор за набавка тешка 210 милиони долари. Американската агенција за соработка во одбраната објави дека Стейт Департментот донел одлука да одобри можна продажба на земјава на 54 борбени возила Страйкер и сродна опрема. Информацијата ја дообјасни Македонското министерство за одбрана, според кое станува збор за продолжување на веќе започнатиот повеќегодишен проект 2019-2024 за набавка на лесли оклопни возила како главен проект во долгорочниот план за развој и модернизација на армијата, при што учеството на владата на САД изнесува околу 20-25% од вкупната сума. Проектот вклучува купопродажба од две американски компании, Oshkosh Defense и General Dynamics Land Systems. Веќе е во тек набавката на околу 40 возила од Oshkosh Defense. Со објавување на одлуката на Конгресот на САД за одобрување на склучувањето на договорот за набавка на оклопни возила Страйкер, се влегува во финалната фаза на заокружување на севкупниот проект за опремување со овакви возила. Во првата фаза се планира да бидат набавени околу 20 возила Страйкер, а испораката на возилата се очекува да отпочне од 2022. Набавката ќе продолжи во наредните години, а треба да заврши до 2025 или 2026 година, велат од одбрана. Оваа вест најде на критика кај дел од домашните политички партии. За парламентарната левица станува збор за скандалозна набавка, зашто не е ништо друго освен искористување на нашата држава за финансирање на американскиот воен империјалистички апарат, велат од левица. Македонската влада на крајот на минатата година најави дека ќе го продолжи процесот на набавка на лесни оклопни возила од САД кои вклучува и придружна опрема, тешки митралези, лансери за чадни гранати, резервни делови, специјални алати и опрема за тестирање, услуги за инженерска, техничка и логистичка поддршка. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.